Na državnoto prvenstvo vo judo za mladi пионери и за јуниори што се одржа во Кавадарци, а беше во техничка организација на judo клубот Кожувчанка од Кавадарци, во силна конкуренција со околу 250 учесници од 17 клубови од Македонија, judistите на judo клубот Гладиатор од Кочани се вратија со освоени 5 медали и 7 места. Judo клубот Гладиатор покрај другото имаше и деца кои што за прв пат учествуваат нови надправари, кои што се покажаја во одлично светло. Покрај другото не смееме да ги занемариме надпреварувачите кои што станаја вице шампиони во таа категорија. Тоа се Андреја Минова, Матео Станоев, Андреја Цветкова и не смееме да ги забораиме Кирил Хензуров и Милан Станоев, кој што во борба за третото место не успеа да се планира да се качат на пиедесталот, него ја зацврстија четвртата позиција, за која сметаме дека во наредниот период ќе се качат на пиедесталот часо третата или втората позиција. Во категоријата јуниори бевме успешни, каде што judo клубот Гладиатор се закити со уште едно злато и ја зеде влезе во репрезентација надпреварувачката Нина Ташкова, која настапи во категорија 63 килограми, Филип Манасиев, кој што стана исто вице шампион, кој што е потенцијален репрезентативец, и сметаме дека наредниот период ќе работиме на усовршување нови репрезентативци кои што треба да ги бранат боите на нашата држава, боите на judo клубот Гладиатор и секако боите на градот Кочани, кој што е главен виновник за се ова што се случува и не поддржува во континуитет. Тука не смееме да го заборавиме и нашиот спонзор, кој што несебично не поддржува. Искрено му благодариме и се надеваме дека соработката и понатаму ќе продолжи. Задоволни од постигнатите резултати, judistите на judo клубот Гладиатор се уште поголеми сили и поупорни во тренинзите, продолжуваат со подготовките за следните надпревари, на кои се надеваат на поголеми успеси.